Вториот ден од новата 2015-та, градоначалникот на Газибаба ја искористи да ги посети новите жители на општината. Во гинеколошко-акушерската клиника во Скопје се родија две машки деца на семејствата Трајковски и Божиновски. Како што е редот и традицијата, општина Газибаба и на двете деца им даруваше подароци и по 20.000 денари. Во првиот ден на 2015 година имаме две бебиња кои што се жители од општина Газибаба. Едното бебе од населбата Хиподром, од семејството Трајковски, а второто од селото Булачени, од семејството Божиновски. Им сакам најпрво да им посакам на малите бебиња да имаат весело, среќно, радосно и безгрижно детство. На семејството да им посакам 2015 година да им биде многу среќна, весела, радосна, да имаат успешна 2015 година. И се надевам дека ова убав предзнак дека 2015 година ќе ни биде година во која што ќе имаме и ќе очекуваме голем број на новородени бебиња. Самиот факт што кажав дека еве во првиот ден две бебиња се родени кои што се жители на општина Газибаба. На сите жители од општина Газибаба и на сите останати граѓани им ги честитам новогодишните и божиќните празници. Им посакувам 2015 година да биде година исполнета со радост, веселби, со многу поголеми успешни моменти во однос на претходната година. Градоначалникот на општина Газибаба имаше таа чест да им ги честита новороденчињата на мајките од општина Газибаба, значи први новороденчиња од општината Газибаба. Така да, ете, голема благодарност до градоначалникот општина Газибаба. Се надеваме дека оваа традиција и понатаму ќе продолжи. А исто така користам оваа прилика да им ја честитам новата година, значи на сите жители на Република Македонија, на сите жители на општина Газибаба и да им посакам среќна и берикетна нова 2015 година. Општина Газибаба ќе продолжи да ја негува оваа традиција и во иднина, дарувајќи ги своите први жители кои на свет ќе дојдат во првите денови од новата година.